Централно издание на Дневникот на К1 телевизија. Добро вечер. Време е да ги погледнеме најновите информации од ВЛС, регионот, Македонија, светот и спортот. Останете со нас, почнуваме веднаш по најавите. Граѓаните на Неготино, Велес и Кавадарци секојдневно ја даваат поддршката кон иницијативата за заедничка Македонија. Сдруженијето за хумано домување Хабитат Македонија ќе изврши обнова на фасадите на улица 7 септември во Кавадарци. Театарска представа во чест на велешкиот херој Ганчо Хаџипанзов. Во масовен број вчера вечер велешани со протестен марш ја дадоа својата поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија. Повторно побараа отфрлање на тиранската платформа. Тие порачуваат: остануваме истрени до крај и нема да дозволиме никој да ја разнебити нашата Македонија. Никој да не ја споменува македонштината, бидејќи ние сме македонштината, овој македонски народ кој ден месец е на нозе за да ја одбрани и зачува Македонија, порача Славче Радевски од пред споменикот на Коста Солев Рацин. И вчера вечер во масовен број велешани низ велешките улици со протестен марш ја дадоа својата поддршка на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија и повторно побараа отфрлање на тиранската платформа. Тоа што и се случува на Македонија, мои драги сограѓани, е полошо од предавство. Квислинг е блага форма на предавство. Ова е посрамно и од најголемиот срам. Ова е едно велепредавство кое треба да се запише во историјата на Македонија како нов поим за тоа како се работи против државата, чии државјани си. Но нема да им помине. Овој пат народот застана на нозе и цврсто ја зема судбината во своји раце. Затоа им порачуваме дека ќе победиме и ќе ја зачуваме Република Македонија. Од центарот на Македонија упатуваме силна порака. Не сакаме двојазичност, не сакаме промена на грбот, знамето и химната. Нека слушнат сите и нека знаат. Не сакаме бинационална држава, сакаме унитарна и слободна Македонија, рече Олга Новачева, поет и писател. Ова им го должиме на нашите предци, на нашиот Коста Солев Рацин, додаде Новачева. На Рацин му должиме да истраеме во оваа борба и да го зачуваме јазикот на кој во 1939 година илегално е напишана и испечатена книгата поезија Бели мугри. Бели мугри кој што ја познава цел свет, цела планета Земја, а ние сме тука стално тоа да го покажуваме. Од граѓанската иницијатива за заедничка Македонија велат дека протестниот марш ќе продолжи наредните денови, се до остварување на нивната цел, отфрлање на тиранската платформа и разнебитување на Република Македонија. И граѓаните на Неготино секојдневно ја даваат поддршката кон иницијативата за заедничка Македонија. Пред присутните вчера вечер говореше и Андријана Маркова, која рече дека сме обврзани да ги чуваме и пренесуваме аманетите на нашите предци за нашата татковина. Јас верувам во крвта македонска на моите предци, која исто така тече во моите вени. Истата ме обврзува да го чувам и пренесам аманетот на нашата една и единствена татковина Македонија, рече на протестниот марш на иницијативата за заедничка Македонија во Неготино Андријана Маркова. За неа се зборува многу, за неа се жртвувале, за неа страда, за неа умираа, за неа, за нашата една и единствена Република Македонија. Вечерва, сите заедно, уште еднаш, заедно докажавме, покажавме, потврдивме дека сите заедно, ние народот, сме штитот на нашата иднина и иднината на нашите деца. Нашите деца имаат право на само еден и единствен идентитет. Право на собствена и унитарна држава, што значи сигурност, безбедност и стабилност, истакна Маркова, посочувајќи дека Македонија е чиста како солза, безгрешна, а истовремено напатена.
Здруженијето за хумано домување Хабитат Македонија во соработка со локалната самоуправа на Кавадарци започнува со изведување на обнова на старата фасада со термоизолацијска фасада на една од зградите на улицата 7 септември. Во проектот денеска се приклучија и повеќе волонтери од Македонија, Србија и Хрватска. Деталите ги има Мартина Митков. Во Полнек се работите околу обновувањето на старата дотраена фасада со нова термоенергетска на една од зградите на улицата 7 септември во Кавадарци. Проектот за комплетна обнова на ликот на зградата е во заедничка соработка со станарите, локалната самоуправа, која партиципираше 25% од средствата и Хабитат Македонија. Денеска увид на градежните активности изврши градоначалникот Александар Панов. До мене е и наредната зграда која што ќе се реализира повторно со помош на Хабитат и општина Кавадарци. И тоа во малку изменета форма, бидејќи првите два спрата ќе бидат комплетна донација од Хабитат, бидејќи се во собственост на Сдруженијето на пензионери на Кавадарци, а додека нашата донација ќе се однесува на горните два спрата и на кровот кој што ќе се работи. Исто така пројавија интерес и луѓето од зградата под полицијската станица и кај оние згради кои што ги нарекуваме полицијски или воени згради на истата ова улица 7 септември. Како што нагласи Панов, со проектот не само што се зголемува енергетската ефикасност, туку и се разубавува изгледот на зградите кои се во центарот на градот. Во изградбата на новата фасада учествуваат волонтери од средни електротехнички училишта од Македонија, Србија и Хрватска. Тие се присутни со цел практично да се запознаат со работите на терен. Волонтерите позади на што ги гледате се ученици од средни училишта на електротехничка струка од град Винковци, од град Нови Сад и од средното училиште Михајло Пупин од Скопје. Тие бидејќи се веќе учеле за заштита на електрична енергија, сакаат да придонесат, затоа што дел од работата на Хабитат е промовирање на волонтерството, на друг тип на волонтерство кој што е кај нас се уште непознат. Значи, учениците позади ова го прават тотално без никаков надомест. Значи, нивна беше желбата. Ова е третата зграда во Кавадарци која се реновира преку Сдруженијето за хумано домување Хабитат Македонија. На улицата 7 септември ќе бидат реновирани повеќе згради. Агенцијата за катастар на недвижности го промовираше новиот проект Best SDI евиденција на академско образование во земјите од Западен Балкан и професионални одржливи обуки за инфраструктурата на просторни податоци. Проектот се финансира во рамки на програмата на Европската комисија Erasmus+. Истиот ги инволвира високообразовните институции од областа на геодезијата, геоинформатиката, инфраструктурата на просторни податоци од земјите од Западен Балкан. Агенцијата за катастар на недвижности во проектот Best SDI е придружен партнер и низината улога е давање на стручни мислења при дефинирањето на наставната програма на високообразовните институции за инфраструктура на просторни податоци во Република Македонија, организирање на курсеви, евалуација на предлог програмата, како и обезбедување на стручни лица кои ќе дадат поддршка во презентацијата и промоцијата на наставните програми. Националната инфраструктура на просторни податоци е од огромна важност за развојот и одржливо управување, граѓански систем кој бил заставан на ефикасна употреба на геопросторните податоци. Агенцијата за катастар на недвижности како општествено одговорна институција во рамки на законските можности властување ќе даде максимална поддршка во градењето на академските капацитети во поглед на националната инфраструктура на просторни податоци. Со реализацијата на овој проект, идните генерации студенти на факултетите во Република Македонија од областа на геодетските науки ќе добијат современа наставна програма усогласена со европските стандарди. Потребата од едуцирани кадри од областа на инфраструктурата на просторни податоци е повеќе од потребна, како во државниот, така и во приватниот сектор. Република Македонија во изминативе години направи крупни чекори кон имплементација на Инспајр директивата на Европската унија. Така, во 2014 година се донесе Законот за национална инфраструктура на просторни податоци, во 2015 година се основаа телата на НИП и се стави во употреба националниот геопортал, а во оваа година се изготви и новиот 3-годишен стратешки план за национална инфраструктура на просторни податоци.
Наглото опаѓање на утринските температури ќе биде ризично за расцветаните овошки. Доколку температурите се спуштат под нулата, може да настрадаат кајсиите и бадемите. Опасност не делава има и од можната појава на пролетните мразеви. Доколку температурите се спуштат под нулата, тоа негативно ќе влијае на кајсиите и бадемите. Топлото време во текот на изминатиот период овозможи да расцветаат раните овошки, долж повардарието почне и формирањето на плодот. Најчувствителни во оваа фаза се кајсиите, кои трпат штети и на температури пониски од нулата, додека бадемот од -1 степен. Најавата за спуштање на температурите под нулата оваа недела негативно ќе влијае кај овие овошки, додека во Малешевијата, каде што вегетацијата се уште мирува, не се критични, но ризик од евентуални штети од измрзнување се уште постои. Земјоделските производители ќе треба да ги следат дневните прогнози и советите од агрометеоролозите и да преземат соодветни мерки за заштита од пролетниот мраз. Метеоролозите најавија врнежи од дожд, што пак нема да влијае на состојбата со влага во почвата, која во овој момент се одржува на ниско ниво. Двајца жители на Житоше се здобија со кривични пријави од страна на полициската станица Кавадарци поради постоење основи на сторено кривично дело. Валентина Михайловска ги има деталите. 32-годишниот Р.А. и 32-годишниот Ф.Дж. и двајцата од село Житоше се здобија со кривични пријави од страна на полициската станица Кавадарци поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни супстанции и прекурсори. Имено на 24 март оваа година во Кавадарци од страна на полициски службеници запрено е патничко моторно возило Југо во кое биле пријавените. При излез од возилото, Р.А. фрлил една кеса со 984 грама марихуана. Од страна на судија на претходна постапка на пријавените има одредена мерка притвор во трајање од по 30 дена. Годишниот ББ од Велес бил пронајден мртов на возачкото место во возило собственост на Евана. Случајот бил пријавен вчера попладне во полициската станица Чашка од страна на БЈ од село Чашка. Смрт без траги на насилство е констатирана од страна на екипа од итната медицинска помош, а увид на местото на настанот извршила екипа од СВР Велес. По наредба најавен обвинител на телото на починатиот ќе се изврши обдукција. По повод 27 март, Светскиот ден на театарот, сите театри од Република Македонија во текот на месец март ќе одиграат по една представа за децата од СОС детското село Македонија. А претходно од представите ќе бидат донација, помош во хуманитарна работа и остварување на мисијата за обезбедување на топол дом и грижа за секое дете. Театарот Джин од Велес се вклучува во оваа хуманитарна акција со изведба на представата Ана Комнена од Сашо Димовски во режија на Ненад Витанов и Васил Зафирчев, кој ќе биде изведена во петок на 31 март со почеток во 20 часот. Меѓу другото, вчера вечер со премиерното издание на театарската представа Театар Љубов моја беше одбележан Светскиот ден на театарот. Представата Театар Љубов моја вчера вечер премиерно беше изведена на малата сцена од Велешкиот театар Јордан Хаджи Константинов Джинот. Во представата се појавуваат 4 актерки од 4 различни генерации. Во квартетен формат, оваа представа го отсликува животот на актерите зад кулисите, приватниот живот, нивните меѓусебни ривалства и сето она што се случува зад сцената, далеку од љубопитното око на гледачот. Навидум мислите дека е многу лесно сето тоа да се одигра, бидејќи нели ние тоа го доживуваме, ама она што вие го поминувате во животот е многу потешко да се одигра отколку кога ќе ви дадат некој лик. Блискиот контакт со публиката ја прави представата да биде посебна, рече актерката Зорица Панчик. Па оваа представа ја правевме да биде малку како вариете. Вариете, не би рекла кабаре, сепак вариете. Имаме многу близок контакт со публиката. Значи, на мала сцена се игра и публиката е тука.
половина и повеќе од текстот е директно обраќање кон публиката и мислам дека тоа ја прави многу повозбудлива и поинтересна. И мислам дека затоа и беше одличен приемот, бидејќи тој контакт беше вистински и верен. Значи успеавме во тоа да го постигнеме, контактот да биде вистински. Час и половина публиката имаше можност да ужива во случки, досетки, мали закачки и љубоморни сцени, представени токму од женските ликови во представата. Јас играв повеќе ликови, јас и Кети, ние сме еден вид на стриповско представување на сите оние збиднувања кои што се случуваат надвор во животот, надвор од театарот и во театарот. Односно, некако ги игравме личностите кои што се надворешно поврзани со нашите животи на актерите. Со премиерната изведба на представата Театар Љубов моја се одбележа светскиот ден на театарот. Од Велешкиот театар се надеваат дека представата долго ќе биде поставувана на редовниот репертоар. Советот на млади на општина Велес во соработка со младинското драмско студио Словото организираа театарска представа во чест на велешкиот херој Ганчо Хаджипанзов. Колешката Сања Левкова Ангелова ги има деталите. По повод Светскиот ден на театарот, членови на драмското студио Словото ја одиграа представата Ганчо Хаджипанзов. Малкумина велешани се запознати со ликот и делото на велешкиот револуционер, па оттаму и идејата што повеќе младите да се запознаат со творештвото на Хаджипанзов и велешката историја. Организатор на настанот е Советот на млади на општина Велес во соработка со драмското студио Словото. Нашата порака и идеја за воиднина е да продолжиме соработката со аматерскиот театар, кој што на тој начин сакаме да го зајакнеме нивото и да се подсетиме на оние ликови кои што се помалку познати, во случајов конкретно на велешкиот херој Ганчо Хаджипанзов. Ова е еден убав повод да научиме, не да се подсетиме, туку да научиме кој бил Ганчо Хаджипанзов. А Совет на млади ја побара оваа представа да се одигра хуманитарно за наши сограѓани кои што имаат здравствени проблеми, а исто да нагласам по барање и на општина Велес и на Совет на млади, ќе следи листа на велешки јунаци кои што ќе ги работиме. Значи следниот проект кој што го почнуваме за неколку дена е нашата велешка хероина Нонча Камишова. Како автор на представата се јавува велешанецот Јупчо Данов, кој го истражувал ликот и делото на Хаджипанзов. Јас истражував многу работи за него, тој некако излегува од Велес, од Македонија надвор и едноставно за целата негова револуционерна и поетска активност многу малку знаеме. Многу малку имаме ние кај нас пред се материјал и така натаму, значи никогаш и во училиштата не е учен, не е проучуван доволно, мислам. Има многу работи што Ганчо Хаджипанзов ги има, да речем, има допринос пред се како револуционер и синдикалиста. Тој бил, да речем, пред Расин, односно бил на Расин и пријател и другар, меѓутоа и бил негов учител. Ликовите на Ганчо Хаджипанзов и Коста Солев Рацин во представата ги играат Стефан Николовски и Кристијан Јорданов, кои велат дека е предизвик да се толкуваат ликови како овие двајца револуционери. Оваа представа јас ја толкувам улогата Ганчо Хаджипанзов. Главната улога во представата ми требаше околу месец дена да се припремам за оваа улога. Навистина не знаев ни јас ништо за Ганчо Хаджипанзов. Верувам дека е еден од многуте херои кои што се заборавени, на некој начин заборавени, затоа што младината веќе воопшто не знае ништо за нашата историја. Имав и помалку тешка улога затоа што играм еден голем човек, голем лик, голем патриот и голем поет, нели, Кочо Рацин. И е голема обврската и да се долови оној момент колку тие биле блиски со Ганчо Хаджипанзов, иако се виделе само неколку пати.
во текот на нивното постоење. Ганчо Хаджипанзов е значајна личност во македонската историја. Тој бил учесник во Шпанската граѓанска војна и се борел против окупаторот за слободна Македонија. Хаджипанзов има големи заслуги и во литературата и често неговото име се наоѓало меѓу светски познатите автори. Собранието на Република Македонија и денеска ја проложи конститутивната седница за избор на председател, заменик на председателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашање за изборите и именувањата. Дебатите продолжуваат и понатаму. Вести од Македонија. Собранието на Република Македонија ја продолжи конститутивната седница за избор на председател, заменик на председателот, членови и нивни заменици на Комисијата за прашање на изборите и именувањата. На дневен ред на седницата е и изборот на председател на Собранието на Република Македонија. Според пратеникот Илија Димовски, има и еден предуслов за било каква соработка помеѓу ДУИ и СДСМ, а тоа беше законот за јазици, за кој што и вие и СДСМ кажавте дека е окончан, потврден, детален, прецизен и затворен. Тој закон како текст никаде не постои, рече тој. Сега, ако тоа беше предуслов господинот Џафери да биде кандидат за председател на собрание, ве молам да го видиме тој текст, не само заради нас. Второ, заради голем дел од пратениците на СДСМ кои што го немаат видено. И трето, заради целата јавност во Република Македонија. Заради тоа што ако тоа е предуслов да се дојде до тука, ние имаме легитимно право да го видиме предусловот, пред да ја донесеме одлуката. И конечно, никој не го оспорува правото на 20 пратеници на СДСМ или заедно со ДУИ или само СДСМ да го предложат господинот Талат Џафери. Ние вчера многу пати потенциравме дека тоа е легална постапка. Според Димовски, тие пратеници не можат да гоускратат правото на други 20 или 2 пати или 3 пати по 20 пратеници и уште помалку на Комисијата за прашање на избори и именувањата да достават свое видување околу постапката. Додаде дека мора да се помине оваа процедура со избор на комисијата, за да воопшто да се дојде до четвртата точка за избор на председател. Пред великденскиот шпиц на увоз на јагнешкото месо ги разочара сточарите. Во моментов трговците нудат од 100 до најмногу 140 денари за килограм жива мера, додека ланската цена во ова време достигнуваше и до 150 денари. Освен за великденскиот шпиц, овчарите се надеваат дека нешто ќе може да се спаси и доколку се прифати нивното барање за воведување нова мерка за дополнителни субвенции за продадено јагне во регистрирани кланици во висина од 40 денари за килограм жива мера. Овчарството е трето по ред во извозот на земјоделските прехранбени производи во нашава земја. Годишно во просек се продаваат скоро 2500 тони јагнешко и овчо месо во вредност од 13 милиони евра. Лани во Македонија биле регистрирани скоро 800.000 овци и јагниња. Од денеска во Унгарија стапи на сила законот со кој се предвидува изградба на посебни кампови за сместување на сите мигранти. Законот предвидува сите баратели на азил, вклучително и адолесценти над 14 годишна возраст, да бидат сместени во 2 кампови крај унгарската граница со Србија. Законот беше усвоен кон почетокот на месецов и предизвика остри критики од страна Високиот комесаријат на Обединетите нации за бегалци УНХЦР. Правните експерти оценуваат дека законот ги крши меѓународните конвенции за бегалците. Иницијатор за усвојувањето на овој закон беше унгарскиот премиер Виктор Орбан. Вести од светот. Велика Британија се очекува утре официјално да побара излез од Европската Унија. Предвидено е процесот за излез од ЕУ да трае 2 години, но во овој момент никој не може да каже колку долго ќе трае тој процес и како ќе изгледаат идните односи меѓу Европската Унија и Велика Британија, јавува Тани Јук. Иако граѓаните на Велика Британија уште од минатиот јуни на референдум со 51,9% гласови одлучија нивната земја да биде прва во историјата која ќе ја напушти Европската Унија. Официјално
Официјалната процедура ќе почне на 29 март со покренување на членот 50 од Лисабонскиот договор, кој важи за дополна на своевидниот устав на ЕУ. Се очекува британската премиерка Тереза Меј утре официјално да ја извести Европската унија за барањето на Велика Британија да излезе од членството на Унијата. Овој чин се опишува и како точка по која нема враќање, односно можноста Британија да го промени ставот и да се откаже од Брекзитот, на што се надеваа многу мина од двете страни на англискиот канал. Од тој момент почнува да тече рокот од 2 години преговори на Брисел и Лондон, во кој се предвидува дека Велика Британија официјално ќе напушти Европската унија најдоцна до април 2019 година. Проценките се сепак дека овој процес кој се состои од утврдување на условите за излезот, но идните односи на Европската унија и Велика Британија ќе трае многу подолго. Од Берлинскиот музеј Бода украден е златник во вредност од 3,8 милиони евра. Како што соопштува полицијата, златникот е тежок 100 килограми, а на него се наоѓал ликот на британската кралица Елизабета II. Златникот е украден ноќта во понеделникот од складиштето на Берлинскиот музеј. Полицијата се уште трага по крадците, се наведува во соопштението. Инаку златникот, наречен голем лист јавор, е втор по големина златник во светот. Специјалната единица на берлинската полиција задолжена за решавање на кражби на уметнички дела ја води истрагата за случајот. Силниот циклон од 4-та категорија наречен Деби ги оштети покривите и електричните водови на островот Вицандеј, движејќи се кон северниот брег на Австралија. Забележани се налети на ветрови со брзини до 250 км на час и обилни дождови во Квинсленд, соопшти Австралиското биро за метеорологија. Заменикот комесар на австралиската полиција Стефан Глушевски изјави дека извештаите за штетите се уште пристигнуваат. За сега нема податоци за жртви. Поради бавното движење циклонот предизвика голем хаос. Представник на островот Вицандеј наведе дека 10.000 домови се останати без електрична енергија. Вчера илјадници лица беа евакуирани од крајбрежната линија каде се очекува да биде најголема силата на циклонот. Денеска имаме сончево време со слаб ветер од северен правец и дневна температура до 18 степени. Утре ќе преовладува сончево претежно ведро и пријатно топло време со слаб до умерен ветер од северен правец. Утринските температури на некои места повторно ќе бидат под нулата, а максималната дневна ќе достигне до 21 степен. Во продолжение графичкиот приказ за Вардарскиот регион. Деталите за времето беа последната информација во ова издание на Дневникот на К1 телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.